Врнежите од дожд ја зголемија вегетацијата, а со тоа е зголемена и појавата на кърлежи. Сопствениците на домашни миленици да преземаат соодветни мерки за заштита на своите миленичиња, советуваат ветеринарите. Велат дека кърлежот е доста опасен и честопати несоодветно третирање на истиот може да доведе до смрт кај кучињата и мачките. Затоа неопходно е ставање на ампули. Колку самите сопственици забележат кърлеж на телото на животните, не треба сами да го отстрануваат, туку да го донесат во ветеринарната станица за тој да биде стручно отстранет, бидејќи во многу ситуации се јавува нестручно вадење на кърлежот, односно оставање на самата глава на кърлежот во телото на животните. Како резултат на тоа, главата многу често се формира своја обвивка и навлегува во кожата, а преку кожата во внатрешноста на животното и може да предизвика сериозни последици кои што понекогаш и завршуваат летално, односно со смрт. Самите сопственици на кучиња треба да знаат дека обично поставувањето на некои ампули се до 3 месеца, односно тие имаат заштита 3 месеца, меѓутоа јас како ветеринар би им препорачал секој месец да стават ампули и да дават на кучињата, значи, апчиња кои што се против внатрешни паразити. Како за животните, кърлежите се опасни за луѓето. Престојот во природа на места каде има трева треба да биде соодветен со цел да се заштитат луѓето од кърлежите. Рацете и нозете да бидат соодветно заштитени, бидејќи кърлежите може да се закачат сосем случајно, а да предизвикаат поголеми последици. Кај луѓето мораме да кажеме дека во овој период на годината честопати одиме на планина, треба да бидеме добро облечени, односно заштитени во делот на рацете и на нозите, односно да се облечеме во соодветна гардероба, меѓутоа треба да знаеме дека со одењето во повисоки места кај што има многу трава, поголема вегетација, кърлежите можат многу лесно да бидат закачени на телото на човекот, бидејќи постојат и поголеми и помали кърлежи, некогаш може и да не ги видиме и тие да бидат закачени на нашето тело и да предизвикат различни заболувања. Исто како кај животните, доколку и луѓето забележат кърлежи кои што се закачени за кожата, би им советувал да посетат лекар, односно самиот кърлеж да биде стручно отстранет. Заштита е потребна кога се во прашање и булвите, па затоа се советува сопствениците на домашни миленичиња да водат соодветна грижа за миленичињата, но и за самите себе.